Од денеска па секој понеделник натаму, според веќе усвоената нова методологија, Регулаторната комисија за енергетика ќе ги одредува максималните малопродажни цени на горивата во земјава. Во новата методологија, регулаторна ја зголеми малопродажната маржа од сегашните 3,2 на 4,6 денари по литар, иако трговците бараа таа да изнесува од 6,2 до 6,5 денари за литар. Покрај тоа, трошокот за транспорт во државата е пресметан на 0,75 денари за литар. И со новата методологија, курсот на доларот во однос на денарот и движењето на цената на суровата нафта и на нафтените деривати на светските берзи остануваат главни критериуми од кои зависи малопродажната цена на горивата на бензинските пумпи низ земјава. Со донесување на новата методологија престанува времената либерализација на пазарот на горивата во земјава што траеше две недели. Потребата од нова методологија за пресметка на малопродажните цени на горивата настана откако на 8 мај годинава престана да важи Анексот Д од договорот за купопродажба на ОКТА, според чии одредби беше изработена методологијата по која во изминатите дваесетина години регулаторна ја пресметуваше малопродажната цена на нафтата и на нафтените деривати.